Државниот пазарен инспекторат на терен ги проверуваат трговците на големо и мало кои што продаваат пелети, а најавија дека ќе вршат контрола кај складиштата за огревно дрво. Од Државниот пазарен инспекторат велат дека постапуваат по заклучокот на влада, односно, откако вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи обвини за профитерство со огревното дрво и пелетите. Врзосува на заклучокот кој што беше донесен на влада, значи од денес започнавме со вршење на инспекцијски надзори кај трговците на мало и на големо кои што продаваат пелети. Контролите секако ќе продолжат и кај производителите на пелети кои што се регистрирани во државата. Ова само се несува на пелети, не и на огревно дрво? Во моментов, значи, се однесува денес на пелети. Понатаму како ќе се движат на работите на сега, дека ќе проложат контролите и во делот за огнено дрвото за горење. Додека се чекаат резултати од инспекцијскиот надзор, директорката на Царинската управа без конкретни информации колку тони пелети биле увезени оваа година во споредба со предходната година. Се прават одредени анализи заедно со пазаришниот инспектора, кои што ќе навлезат малку подетално во таа област. Така да доколку ви требаат подетални податоци, конкретни бројки, можеме да ви ги доставиме во врска со увоз и извоз на пелети. Не можам да се сетам во моментот дека имаме такви податоци, може да тековно некои анализи се направени. Дел од дистрибутерите и увозниците на пелети во земјава тврдат дека владата неосновано обвинува без аргументи и докази дека се врши профитерство со огревното дрво и пелетите. Посочуваат дека недостатокот со пелети е реален и дека владата тоа може да си го провери преку Царинската управа. Мерката за забрана за извоз на пелети посочуваат дека нема да помогне во стабилизација на цената бидејќи сме увозно зависна држава. Покрај пелетите, изгор скапо е и огревното дрво кое што во приватните складишта достигнува цена и до 5000 денари, а до во државните складишта 2900 денари со можност до 3500 денари кубик дрво, ако владата го одобри барањето на јавното предпријатие Национални шуми за поскапување на цената на огревното дрво.